Заев не го дава на увид нон-пейперот кој Бучковски му го предаде на Борисов. На медиумите и јавноста не им е овозможено детално да се запознаат со документот кој специјалниот владин претставник го достави до претседателот на бугарската влада. Прераскажувањата на македонскиот премиер на главните точки кои се однесуваат на спорните прашања со источниот сосед, за сега се единствените информации за документот. Внатре содржи што значи долгото, што значи краткото име на државата. Еве, транспарентно ги кажувам сите работи. Дека краткото име Северна Македонија не предизвикува територијални претензии према Бугарија и нема никакви аспирации за други територии надвор од територијата на политичкиот субјект Република Северна Македонија. Дополнително делегираме второто право на заштита на македонското небо на Бугарија. Третиот дел е дека немаме намера за да се мешаме во внатрешните работи на Бугарија или на било кој од земјите, вклучително дури кога се работи за граѓани, малцински права. Заев не одговори конкретно на прашањето на Алфа за обвинувањата на опозицијата дека тој врши притисок врз работата на членовите на Комисијата за историја и дека подготвува смена на дел од нив. Опозицијата е навистина во многу аспекти неразумна, ја гледам и овие денови колку е неразумна. Прво беше да не предадеме идентитетот, јазикот и слично, сега не го предадовме, па зошто не сме се договориле со Бугарија? Навистина, оваа неразумност нема своји краеви. Некои викаат, треба да оставиме историјата на историчарите, јас целосно се согласувам, историјата на историчарите, политиката на политичарите, но истовремено е важно што правиме со сегашноста, што правиме со иднината. Таа историја што денеска ја пишуваме, кој е за неа одговорен, а сега се политичарите. Претходно потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ Николовски се осврна на гласините дека Заев директно се меша во работата на историчарите. Според Николовски, ако тие работат по негов терк, ќе станат соучесници во распродавањето на националниот идентитет. Се шират гласини дека Зоран Заев веќе ги компромитирал поголемиот дел од нив и им спрема заменски решенија, со што ќе се доведе во позиција да можат да преговараат во полза на барањата на Зоран Заев, односно да потпишуваат работи кои нивните претходници не сакаат да ги потпишат, рече Николовски. Владата останува на тоа дека со Бугарија и натаму ќе се разговара за пречките за преговарачката рамка, но негираат дека преговараат за македонскиот народ и македонскиот јазик.